Ми претставува чест и задоволство да се обратам по повод потпишувањето на заедничката декларација со која успешно се завршува интегративната фаза за воено пристапување и интеграција на Република Северна Македонија и армијата во НАТО. Воедно ја користам оваа прилика да му се заблагодарам од свое име и од името на сите инволвирани во овој процес на претседателот и врховен командант на армијата, што прифати да биде наш денешен домакин на овој исклучително значаен настан за нашата армија, како и за нашата држава. Почитувани присутни, денес сме сведоци на успешно завршување на интегративниот процес, кој практично ја отсликува и ефектуира тридецениската напорна и посветена работа во сите сегменти како држава, но и како армија, со цел да станеме дел од најмоќната воено-политичка алијанса во историјата на човештвото. Пред 2,5 години после потпишувањето на пристапниот протокол, заедно со партнерите од НАТО, отпочнавме со активности за формално усогласување и синхронизација на сите процеси за наша целосна интеграција во НАТО. Благодарејќи на безрезервната поддршка и стручна експертиза на нашите партнери од НАТО, но и континуираната поддршка на државното раководство, успеавме да ги реализираме сите планирани активности, при што успешно ги постигнавме сите неопходни критериуми за пристапување и интеграција на армијата во НАТО. Овде сакам да нагласам дека целосната интеграција и трансформација на нашите вооружени сили е еден континуиран процес кој практично никогаш не завршува, туку напротив претставува постојано адаптирање на армијата и нејзините внатрешни процеси кои водат до целосна интероперабилност со останатите членки на НАТО, а се со цел успешно справување со современите предизвици со кои се соочуваме. Почитувани, остануваме целосно посветени да бидеме кредибилна членка на Алијансата, каде заедно со останатите сојузници ќе придонесеме во одбрана на мирот и безбедноста на земјите членки, но и на мирот и безбедноста во светот. На крај би сакал да изразам благодарност кон сите вас за вашата целосна посветеност во овој процес и ви одадам признание за вашата напорна работа која несебично ја демонстриравте за успешно завршување на интегративната фаза на НАТО за Република Северна Македонија. Ви благодарам.